Non poteva da te giù a nero. Ciumata e avvide le rughe, non è cui cuchi. Quasi mi è la gladetata, si cesvala, si promenuela. Sapun cesceli voda e clale, da esse stopli. Mi è detata, voti e cuchi. Questo è ceste le ciumata, in nisto loscio ne sboruva le zanea. Tamo ne i tepala, ako se nasme ad vo cuchite. Бегай, бегай, поганио! Бегай, бегай, поганио! Чумата, ја виделе луѓе како жена, со растурени коси и со кошница на едната рака. Во кошницата имала турли бе турли алати, игло, шило, нож и друго. Бегай, поганио! Бегай, бегай, поганио! Чумата, мојта да улера на тестите, некои други болести биле жени, а пак некои други болести биле мажи. Чумата рекла дека од поган татко се зачнала, и од умрена мајка родила. Ако го ти видела, ти споганела да искршните места, и ти го умрела! Бегай, бегай, поганио! Бегай, бегай, поганио! Татко ми, сам, беше ја видел чумата една ноќ, кога бил болен. Тој ми кажа дека зародишот на чумата било од некоја голема река, која излекувала од бреговите се разлена од широкото поле. Таа река разнесувала секакви риби. Откако ќе се собери, тие риби останувале по големите дупки. Потоа, откако ќе пресуши реката, се засмрдувале тие риби и од тоа се заразувала чумата. Бегај, бегај, поганио! Бегај, бегај, поганио! Бегај, бегај, поганио! Детето не научува добро. Окото! Окото не сем да му го видам! Дори не фрлеш внива, семе не нитнува. А трнје нитнува се сеан. Што сакаш сега од нас? Живи семе да влезиме! Попат оди. Право гледај и ич не бој се. Кај се пулиш која лажиш, името нека да ти го чујам. Се се најшил како некој еш, се се закачил како капин, се се запатил како бесна кучка на нас. Тој што не почнуват и не свршуват. Море, ти си го извај казо на време. Огјоми ти ќе помагаш, а мамо ќе не запустиш. Луѓе, луѓе, се ќе си излези на видело. Се ќе си дојди на своје место. Ќе се знае и зошто и како, се ќе си дојди на своје место. Ајде, што гледате сеј? Ајде, земајте болештината, мачкајте по телата. Јас зелам. Поможи ти сам, за да јас ти помогнам. Ајде, остали ќе те там! Гледи се, брате! На радост ќе изчекаме! Крепи се, сестро! Зимето лето ќе го направиме. Ај, нека ви е радоста, Ирлија. И едно странно за векови.
и здравица. Трети се, брате, на радост, ке изчекаме! Вешварахме, беше най-добре. Беята са пария купихме. А брат се сторихме. Силата! Опа, ето, спи до
вас поеки. Ата, хоќе кажам, аз сега, бачете да влете там, ама маско влете ми. Да не се речи после паеки му не се идете на вас. Слушай, мамо сега. Хайде, хайде. О, сега!
паднала войнатиња. И при многото мачење што се маче за излезам од тињата, не могу. И од саат на саат се појќе пропаѓа во тињата. И до најпосле целата пропадна. И таму си останав со голема жал, оти се удаив и загинав. Беше подслизнала ногата многу долу. А и дело да се закрепам со... Јас те видел еден страшен сон. Како да ми се откинала главата и... Лоши соништа, луѓе! Проклети соништа! Од вакви соништа се останува без работа. Се поволува. Се умира. Нема лошо со ништа, браќа, има лошо јаве. Јаве како нече и со ништа да се лоше. Јаве толку е добро и со ништа да се добри. Разгледа ги, браќа. Разгледа ги, браќата, молете ги нешто скоро. Што? Ајде, браќа. Нека барат чаре. Не се може веќе вака луѓе. Ангелот ни седи на рамења и од лошо да ме чува. Да се вратите по јунаци, одошто сте тргнале. Триш по јунаци да се...
vratite. Da se vratite. Da se vratite. Vratite? Da se vratite, da? Mamini, da se vratite. Oja! Naučite strav zmejovski, koji čelovek život ljubi, od zla se klonit, i mira tražiti za njim hodit, i na mene se pokora. Strašno je slice zmejovsko, onim što zlo činit, i zmej na zemlji spome njihov istrebja. I ja vam ver, blago onemu koji učistje, koji hodit u zakonem zmejovski. Blago onemu koji otkrivanja zmejovljeska čuva i srcem traži. Blago onemu koji bezakonija ne čini, a putem zmejovskim hodi. I ja velim vam, tija je zapovest moja da ljubit drugoga drug, jako že vozljubljak vas, poše tija ljubov nikto že imat, da to dušu svoju položit za drugoga svoga. Pošlo je, pošlo sam, samo umrzdaješ da prodavaš. Oj ti čovječec, pričina za dovaždanje